Еден од основоположниците на современото македонско борење, Ристо Таков, и селекторот на македонската карате репрезентација Сашко Арсовски се двајцата штипјани добитници на наградата „Осми септември“ за спортски достигнувања, соопшти синоќа Одборот за доделување. Ристо Таков е првиот селектор на македонската боречка репрезентација. Ја предводеше боречката репрезентација на повеќе светски и европски првенства, како и на летните олимписки игри во Монтреал, далечната 1976 година. Сашко Арсовски пак е еден од најдобрите македонски каратисти. Беше светски кадетски вице-шампион во 1996. Освои бронза на Европското првенство во Атина во 2001, а на шест првенства го повторуваше петтото место. На Европското првенство во Братислава во 2007 година го освои бронзениот медал. Од 2017 е селектор на карате репрезентацијата и тренер на актуелниот европски шампион Емил Павлов. Освен двајцата штипјани, награди за спортски достигнувања ќе добијат и Владимир Радиќ и Стеван Гешовски. Наградата за животно дело ќе оди во рацете на Таки Џиков.